Пари за трошење граѓаните имаат се помалку. Пред да се појави корона кризата, расположивиот доход на граѓаните веќе одел надолу и тој бил проценет на 10%. По неа, парите во фирмите и граѓаните уште повеќе ги снема. Животниот стандард не може да биде исти пред короната и сега, ради тоа што луѓето останаа многу без работа, немат плата, нема други приходи, седат дома. Шом не земаш плата, не би, не може. Стандардо да е исти пред короната и сега. Стандардо не е за никаде. За никаде. И тоа има и поскапување на артиклите. Комплетно на сите. Понапред беше многу поубаво, повеќе имаше. Сите работеа, сите трошеа, дуќаните работеа, вравеше се убаво. Сега, колку луѓе испудија од работа од конфекциите, од дека ќе биде добро. Не може да биде добро. Она што граѓаните го чувствуваат, го констатира и Народната банка. Иако еднаш годишно, тамошните експерти точно ги мерат приходите и расходите на домакинствата. Падот на приходите во секторот домакинства е очигледен, но тешко е да се предпостави каде ќе бидат најголемите последици од него. Најголем шок ќе има на пазарот на трудот и одредени обштествени групи. Сметаат од Народната банка. Она што во голема мера во изминатите 6 месеци ја спаси економијата и граѓанскиот стандард, се владините мерки за стопанството и граѓаните директно. Структурата на потрошувачката, односно артиклите кои се купуваат, јасно покажуваат за актуелниот економски грч. Во услови на корона, исто како во услови кога опаја животниот стандард. Значи, примањата се помали, може би се и нередовни од икс причини. Затоа во тие услови се купуваат артикли необходни за екзистенција на фамилијата, на семејството. Леп, овие другите производи што се за исхрана нормално, меѓутоа не може само леп да се консумира од луѓето, се трошат пари за други производи, меѓутоа се намалува купувањето на овие поскапите производи за исхрана, бидејќи сепак тоа е лимитирано со домашниот буџет, со средствата со кои располагаат луѓето. Статистички, 43% од парите на граѓаните одат за споменатите екзистенционални потреби, но кај некои обштествени групи тој процент е дури 70. Едноставно, луѓето немаат пари за ништо освен за храна. Незавидната граѓанска ситуација може да се види и преку сосема друг податок кој исто така има мериторно потекло. Податоците на Народната банка. Заклучно со август, граѓаните на нашата држава зеле кредит од 2,94 милијарди евра. Од нив 1,57 милијарди евра се дадени како потрошувачки кредит и тој во однос на минатата година е зголемен за 9,6%. Со други зборови, кризата на граѓаните им однела дополнителни 300 милиони евра.